Dobro večer. Go sledite prvo to izdanje na dnevniku od Natavama. Жестока тепачка на 50 на млади деца на градското пристаниште во Охрид. Две групи денеска околу 13 часот најпрво започнале вербално да се навредуваат, а за кратко време започнале и физички да се пресметуваат, удирајќи се со раце, нозе, камења и палки. По кратката физичка пресметка двете групи се разбегале. Ова е според кажувањата на очевидци. Повеќе детали за инцидентот се надевам ке дознаеме од портпаролот на СВР Охрид магистар Стефан Димовски. Господине Димовски, ви благодарам што ја прифативте поканата да одговорите на некои прашања за денешниот немил настан. Денешнава е втора тепачка за релативно краток период. Сличен инцидент имаше и синоќа. Дали има повредени во тепачките? Јас најнапред ви благодарам за вашата покана. После подолго време, ние во Охрид имаме нарушување на јавниот ред и мир од ваков обем и она што е всушност многу значајно во целава ситуација е дека немаме сериозно повредени лица, се работи за млади лица, учесници во нарушувањето на јавниот ред и мир случајно денеска во 13 часот и 30 минути на градскиот плоштад, во кое ќе напоменам дека нема повредени лица, односно има лица кои што имаат добиено лесни телесни повреди како резултат на таа меѓусебна тепачка во која што всушност имаме размена на удари со раце и нозе, а еден е и повреден во пределот на главата. Ке напоменам, се работи за лесна телесна повреда. Кога сме кај повредите, да кажам дека еден полициски службеник има лесни телесни повреди во пределот на раката, како резултат на неговите обиди да ги раздели страните, односно двете навивачки групи. Кои се првичните сознанија за причините поради кои дошло до инцидентите? И дали е точно дека младите луѓе учесници во тепачката се припадници на навивачки групи кои бодрат екипи на Купот на Македонија во кошарка, чиј домакин деновиве е Охрид? Па за жал, значи, учесниците во ова нарушување се членови на две навивачки групи, се работи за навивачки групи од Скопје и од Куманово. Тие всушност го предизвикале ова нарушување како резултат на нивното незадоволство од вчерашните надпреварувачки резултати, така да таа тензија има продолжение своје во текот на денешниот ден. Оно што е значено е дека веднаш во самиот старт на нарушувањето, кога ние како полиција добивме известување, веднаш е реагирано. Ке напоменам дека во 24 часа СВР Охрид има покриеност на централното градско подрачје и на периферниот дел од градот, така да за мошне кратко време полициски службеници, униформирани полициски лица се најдоа на лице место на настанот и практично го спречија на тамошното одвивање на тепачката, на меѓусебната пресметка и не дозволија на тамошна ескалација на овој судар. Дали има приведени учесници во тепачката? Секако дека има. Да напоменам дека оваа тепачка случајна денеска во 13:40 е резултат на како продолжение всушност од синокешната тепачка која што се случи некаде околу 21 часот во близина на стариот минимаркет на Јане Сандански, во кое што синокја пак беа приведени околу 10 лица. Денеска СВР Охрид приведе 23 други учесници. Од овие лица ќе напоменам дека две се малолетни лица кои што имаат директна инволвираност во нарушувањето на јавниот ред и мир случајно на централното градско подрачје на самиот градски плоштад. Всушност она што зачудува во овој момент е лековерноста и лекомисленоста со која што овие млади лица се обидуваат да ги излечат, условно речено, своите фрустрации како резултат на поволниот за едни, односно неповолниот резултат за други лица, а за други лица од нивните навивачки тимови. Сакам да кажам дека ние, како полиција, нема да дозволиме и нема да толерираме вакви однесувања самоволни. Ова е инцидентен случај, немаме ние континуираност на ваквите настани и апсолутно нема да толерираме никакво вакво однесување од страна на поединци, навивачки групи, независно за кого и кој се работи или станува збор. СВР Охрид е сериозна,
професионална, ефикасна и ефективна полициска организација, таква ќе биде и понатаму, независно дали се работи за вакво нарушување на јавниот ред и мир или станува збор за друг облик на казнено дело. Всушност, со самото приведување на денеска на 23-те лица за кои што ние денеска имаме сознание дека се директни учесници на настанот, ние покажуваме дека знаеме ефикасно да се справиме со нарушувањата на јавниот ред и мир. Господине Димовски, дали СВР Охрид антиципираше дека може да дојде до ваков немил настан за време на одржување на купот на Македонија? И дали презедувте посебни мерки за спречување и справување со ваквите ситуации? Секако дека не само за вакви настани, туку и за сите други настани, независно од каков облик или формат и содржина станува збор, дали се работи за спортски настан, политички настан или не знам каков друг настан кој што има безбедносен карактер, ние како полиција имаме, изготвуваме безбедносни планови во кои што се вклучуваат многу голем број на фактори безбедносни, во кои што се практично се врши детален опис на настанатата, на комплетната постојна ситуација, на ситуацијата која што може да настане и така натаму. Врз основа на тоа, ние правиме безбедносна анализа и активности на делување. И во овај контекст, во делот на одржувањето на купот, кошаркарскиот куп на Македонија, ние направивме безбедносна проценка. Меѓутоа, она што не можеме ние да го имплементираме во било кој безбедносен план е однесувањето на поединци. Ние како полиција имавме добри оперативни сознанија дека навивачките групи не планираат значи изведување или манифестација на одредени насилнички чинови, како што беше денешниот и синокешниот настан. Но, во секој случај, ние имаме доволно полициски службеници кои што се присутни тука на подрачјето, во спортската сала каде се одржува кошаркарскиот куп и во околните места каде што ние според нашите сознанија имаме информации дека е предвидено движење на навивачките групи пред или после завршувањето на кошаркарските надпревари. Така беше и денеска. Ние неслучајно на лице место се најдовме практично за 2 минути, бидејќи наши полициски службеници беа присутни во Централното градско подрачје. Тие одржуваат редовни безбедности контроли тука и на сите подрачја во градот, на целото подрачје на СВР Охрид. И неслучајно интервенцијата беше мощна, брза, крајно ефикасна и ние не дозволивме на тамошна ескалација и проширување на таа меѓусебна пресметка. За жал, во тој краток временски период ќе подсетам дека се случи и оштетување на 3 патнички моторни возила. Исто така, ја користам оваа прилика да кажам дека во делот на добивање на валидни, соодветни информации за овој настан, денеска огромен интерес покаже и градоначалникот Бакрачевски, кој што непосредно после настанот се јави на неколку наврати и сакаше да добие информации од прва рака, што е случено, докаде се постапките, докаде тече целокупната постапка на СВР Охрид, што секако представува својвиден плюс кога станува збор за неговата грижа во делот на безбедноста на градот. Ке напоменам уште еднаш, Охрид е безбеден град. Ние нема да дозволиме апсолутно никакво нарушување на јавниот ред и мир. Вложен е огромен труд на полициските службеници во делот на издигнување на целокупната безбедносна состојба на едно ниво, кое што на вистина го заслушува градот Охрид, но и целокупното подрачје што ние го покриваме. Господине Димовски, мене ми преостанува да ви заблагодарам што издвоите време да бидите гостин во денешниот дневник и да се надеваме дека нема да продолжи нарушувањето на јавниот ред и мир во текот на денешниот ден и утре. Јас ви благодарам, сигурно дека нема да продолжи, само да дополнам дека во врска со денешното и синокешното нарушување веќе се изготвени кривични и други пријави кои што ќе се ги добијат сите учесници во нарушувањето, ќе напоменам, без разлика за кого станува збор. Благодарам на вашата покана. Ние, почитувани гледачи, продолжуваме со дневникот на ТВМ. Градските власти на Охрид ќе пренаменат заштитената зона околу Студенчишко блато. По инструкции на власта од ВМРО ДПМНЕ, обвинуваат од Обштинската организација на СДСМ. По се изгледа и ова мало заштитено парче ќе се урбанизира, додават од таму.
Развојно-туристичка зона и урбанизација на студенчишкото блато наместо реализација на проектот «Заштити го блатото, сочувај го златото», предупредуваат охридските социјалдемократи. Портпаролот на Обштинската организација на СДСМ Александар Кузески истакна дека ништо од она што било усвоено и потврдено од релевантните лица и институции за студенчишкото блато не важело. Важеле инструкциите добиени од власта на ДПМН, според кои локалната самоуправа треба да изврши ревизија на зоната на строга заштита. Сега дознаваме дека студијата не важи, дека одлуката на охридските советници од пред две години не важи, дека мислењата и ставовите на странските и домашните експерти не важат. Во вода пропадна, односно во блато пропадна, сите оние пригодни и убави зборови на сите оние кои помпезно ја најавуваа реализацијата на проектот «Заштити го блатото, сочувај го златото». Од тој проект не видна ништо. Ни заштитен појас, ни туристичка атракција, ни мостиња и патеки за движење, ни едукативни киосци за наблюдување, ниту пак резервати и хабитати за флората и фауната. Кузески појаснува дека со интегрираната студија од јануари 2012 година, студенчишкото блато е валоризирано како природен феномен, каде што е истакнато неговото особено значење за Охридското езеро. Додава дека во моментов градските власти на тоа гледат со поинакви очи, односно тие сакаат да го пренаменат. Сето тоа од страна на властите на ДПМН се прави со една единствена цел. Блатото да се пренамени во развојно-туристичка зона и да се урбанизира. На тој начин власта на ДПМН прави двоен упат. Ем го девастира и уништува тоа што треба да биде прогласено за споменик на природата и заштитено како значајна природна редкост, ем повторно како во случајот со Љубаништа, Светинаум и Плавашник, ги одзема ингеренциите на Советот на Општина Охрид и носи одлуки базирани исклучиво врз лични и ситно партиски интереси, непочитувајќи ја волјата на охриѓани. Штетите што на тој начин ќе му бидат нанесени на живиот свет во студенчишта и во Охридското езеро, ќе бидат огромни и ненадоместиви. Предложеното заштитено подрачје студенчишко блато во категоријата споменик на природата зафаќа површина од 64 хектари. Од заштитеното подрачје во студијата се предвидени 27 хектари зона за одржливо искористување, 21 хектар зона за активно управување и 16 хектари зона на строга заштита. Обштинската организација на СДСМ Охрид ја повикува стручната јавност, посебно луѓето што се залагаа за промоција и реализација на проектот од пред две години, да не дозволат да бидат замолчени и игнорирани од страна на властите на ДПМН и решително да го кренат својот глас против уништувањето на нашето природно наследство. Председател на Обштинската организација на СДСМ Охрид Томислав Тунтев пред новинарите денеска откри дел од темите за кои планираат пресконференција во идниот период. Како што кажа Тунтев, преске одржале веќе следнава недела за ветените, а не реализирани проекти, односно она што било ветено во програмата на ВМРО-ДПМН за локалните избори, затоа што не добиле отчет од градоначалникот што било сработено во 2013 година. Тунтев како тема го посочи и односот на ДПМН кон културата во градот, потенцирајќи дека Охридскиот народен театар не одржал представа цели 6 месеци. Еден од следните пресови СДСМ ќе го закаже на локалитетот Плаошник, за како што кажа Тунтев, јавноста да види дека бетонските чудовишта биле повисоки од црквата. Каде е извештајот од УНЕСКО? Извештајот е добиен од УНЕСКО. Дали некој ви каже што пишува во извештајот? Дали некој ви информира или даде изјава во однос на посетата на експертите од УНЕСКО? Зошто криење околу таа работа? Па нели се работи за национално добро и од духовне и од световен карактер, културно-историско наследство за која сите охриѓани предци треба да бидат информирани. Каде е сега театарот во Охрид? Што го отворија пратениците од ДПМН и министерот од ДПМН? Зошто му го ускратија тоа право на охриѓани? Па толку го чекавме и пазите, и колку и да беше лицемерно отворањето, ние го поздравивме и рековме фала Богу, се отвори театарот што пред 50 и кусур години неправедно бил затворен во Охрид. За сега повторно истото дереќе да дојде. Затоа ние како опозиција предложивме во буџетот за оваа година да има ставка помош на Охридскиот театар.
Реакција од локалната самоуправа на обвинувањата од Обштинската организација на СДСМ дека се планира урбанизација на студенчишкото блато. Во реакцијата се вели, за прв пат после повеќе децениското уништување на студенчишкото блато, неговото претворање во депонија за градежен шут, локалната самоуправа и градоначалникот Бакрачевски изразија подготвеност за изнаоѓање начин за санација онаму каде што постои можност и одредување на границите на заштитата на овај некогашен дел од Охридското езеро. Како тоа во 8 години власт на СДСМ во Охрид не почувствува потреба од заштита на овај дел од Охрид и никогаш не поведува јавна дебата за организирање на просторот кој го зафаќа остатокот од блатото. Ако овај дел од студенчишко блато успеа да одолее на налетот на СДСМ во изминатите 8 години, секое сегашно решение донесено во една транспарентна јавна дебата ќе биде поповолно и ќе произлезе најдоброто можно решение. Премногу несериозно е кога токму СДСМ во Охрид некого обвинува за недоследност, непринципиелност, неетичност, деградација и злоупотреба на урбанизацијата на просторот, стои во реакцијата од локалната самоуправа. Реакција и од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН. СДСМ излегува на прес, обвинувајќи за урбанизација, при тоа не покажувајќи еден единствен документ кој укажува на урбанизација на студенчишкото блато, реагираат од ДПМНЕ. Ние нема да подклекнеме на лаги, клевети и небулози, напротив, одиме напред кон реализирање на ветените проекти, стои во реакцијата. Во врска со Плаошник и извештајот од УНЕСКО за урбанизацијата на Плаошник, одговорно тврдиме дека до денес нема пристигнато негативно мислење. Изградбите кои се вршат во Плаошник се во согласно со законските процедури, со сите потребни одобренија, проекти и конзерваторски надзор. Оттаму ова е уште едно неуспешно замајување на јавноста од страна на СДСМ се вели во реакцијата од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Изнесеното на пресод на СДСМ за состојбите во Охридскиот театар од ВМРО ДПМНЕ ја оценуваат како лажна душегрижност. Охридскиот театар е ветување кое е остварено од страна на ВМРО ДПМНЕ и додека СДСМ се грижи за работата на Охридскиот театар, да потенцираме дека изминатиот период е период во кој Охридскиот театар изврши нормирање и доекипирање од технички технолошки аспект, додека за проектите кои произлегуваат од Охридскиот театар наскоро ќе бидат сведоци и Охридската, но и македонската јавност, се вели во реакцијата. Брачното советувалиште, отворено во рамките на Центарот за социјални работи, го посетиле само парови кои по закон биле обврзани за тоа. Од Центарот информира дека досега немале случај на доброволно посетување. Директорот Екрем Калјоши вели дека советувалиштето има посебен тим од експерти кои работат на оваа проблематика и потенцира дека тоа е отворено за сите кои чувствуваат потреба за ваков вид на советување. Брачното советувалиште е отворено во рамките на Центарот за социјални работи, иако целосно функционално, досега посетено само по обврска со закон. И покрај бројката на разводи кои варираат од 40-тина до 50-тина предмети, во ова брачно советувалиште сепак се чини дека ваквиот тип на советување се уште е табу тема за охријани. Доброволно доаѓање од страна на странките за надминување на тие проблематики нема. Значи, приморани се, согласно закон, доколку имат деца во бракот, за да се покуша да се надмине тие ситуации, меѓутоа доброволно, за жал, немаме таков пристап од страна на граѓаните. Ние апелираме и би било добро, доколку имаме такви луѓе кои што сакат да ги покушат да ги надминат проблемите, за да не дојде до крајното. А крајното е распуштање на брашната заедница, која што нормално повлекува и други проблеми по однос на децата. Калјоши вели дека во рамките на брачното советувалиште функционира максимално стручен и подготвен тим од двајца психолози, педагог, социјален работник и правник, кои треба да ги опфатат сите аспекти на брачно несогласување. Инаку, ова брачно советувалиште беше отворено уште во септември минатата година за сите брачни парови кои се соочуваат со брачни проблеми. Целосна реконструкција на улицата Питогули, детски реквизити, спортски терени. Ова се само дел од ветувањата кои жителите на Горна Влашка Мала ги добија на средбата со градоначалникот Бакрачевски. Нова средба било предложено и да се изгради централен плоштад кај чинарот.
Реконструкција на улици, канализациона, водоводна мрежа, естетско уредување на урбаната заедница Горна Влашка Мала. Ова се само дел од ветувањата кои граѓаните на ова урбана заедница ги добија на средбата со градоначалникот Никола Бакрачевски, секретарот Димитар Спасевски, стручните служби од локалната, како и представниците на јавните предпријатија од градов. Председателот на оваа заедница Томислав Трпеголејшки вели дека за дел од нивните барања добиле ветување дека ќе се реализираат во најкраток можен рок. Мислам дека градоначалникот потенцира дека прво ќе почне со реконструкција на главната сообраќајница на улица Пицо Гури, значи од полукружното према Галеб. Целосно водоводна канализациона мрежа со качињата исто ги потенцираја. На нивната средба со представниците на локалната била потенцирана и иницијативата на директорот на Агенцијата за стопанисување со стамбени деловен простор Цветан Грозданов за изградба на централен плоштад кај Чинарот. Посебно овде би сакал да се осврнам на остранување на континерите, голема благодарност до јавното предпријатие Охридски комунарец, кои ги острани континерите со цел да направиме простор за каче, за одмор, за постовање на клуб и фонтана, како и поплачување и парковско уредување на истиот простор на пресекот меѓу улиците Марко Несторовски и Пицо Гури кај трафостаницата на Евана. Голејшки рече дека покрај овие инфраструктурни зафати, горновлашкомалци добиле ветување и дека за 20-тина дена ке профункционира и семафорскиот систем кај Чинарот, кој долго време наназад е надвор од функција. А меѓу другото, неколку од нивните предлози, како оној за дислокација на Центарот за наркозависници, дополнително ке биле ставени на разгледување со сите надлежни служби. Комуналната инспекција и редарските служби при Обштинскиот инспекторат од понеделник ќе работат во две смени, со цел да се врши поголема контрола на јавната чистота. Несовесни граѓани кои ќе бидат затекнати како фрлат отпад, градежен шут или зелен отпад на несоодветни места, или притоа ја загадуваат и нагардуваат околината, ќе бидат казнати согласно Законот за јавна чистота. Тоа беше последната информација во локалниот дел. Во продолжение на дневникот следува вестите од светот. Властите во Босна и Херцеговина се во состојба на готовност по вчерашните жестоки судири меѓу демонстрантите и полицијата во Сараево и Тузла. Полицијата вчера во овие два града се судири со разлутените демонстранти. Во Сараево употреби солзавици, гумени куршуми за да ги растера демонстрантите кои ги запалија зградите на председателството на Босна и Херцеговина и владата на кантонот Сараево. Повеќе од 15 часа им требаше на сараевските пожарникари да ги локализираат пожарите. Сите апарати за гаснење пожар на сараевските пожарникари денес се празни, а доколку избие пожар во Сараево, прашање е како ќе биде изгаснат. Според информации од сараевските болници, повредени се 156 луѓе, меѓу кои 90 полицајци и 66 цивили. Протестите почнаа во средата во Тузла заради тешката економска и социјална состојба, а потоа се проширија во други градови и прераснаа во насилни немири. Председателот на Унијата на независни синдикати на Федерацијата Јосип Милич уапсен е синоќа по насилните протести во Мостар. Во Тузла пак над 130 лица се повредени во судирите со полицијата. Демонстрантите во Тузла, откако премиерот на локалната влада Сеат Чаушевиќ поднесе оставка, им пружија рака на полицајците и прекинаа немирите и каменувањето на згради на институциите на власта. Министерот за безбедност на Босна и Херцеговина Фахрудин Радончич оцени дека се случуваат протести како резултат на 17 години лоша власт. Прашан дали во Босна се случува државен удар, Радончич одговори каков државен удар кога 500-600 илјади невработени реагираат на корупција. Ова е народен удар врз државната мафија. Заклучи Радончиќ. Истрагата за синоќешниот обид за киднапирање на турски авион покажала дека киднаперот кај себе немал бомба. Осумничениот патник од Украина кој се обиде да го киднапира авионот и под закана да му го промени курсот кон Сочи е совладан во Истанбул, а сите 110 патници се евакуирани, изјави гувернерот на Истанбул. Авион на турската авиокомпанија Пегасус што полета од Харков, Украина, синоќа во придружба од турски воено-воздухопловни сили се приземи на оригиналната дестинација во Истанбул. Пилотот и кабинскиот персонал во авионот на Пегасус успеале да го убедат 45-годишниот киднапер кој тврдел дека поседува бомба, дека тие ги следат неговите желби, дека леталото е насочено кон Сочи, каде синоќа се одржуваше церемонијата на отварање на зимските олимписки игри. Драмата траела 4,5 часови, а покрај киднаперот и сите патници во авионот верувале дека цело време летаат кон Сочи.
Шпанската принцеза Кристина денеска е изведена пред судот во Мадрид за да биде испрашувана за корупцискиот скандал во кој е вмешан незиниот сопруг, некогашниот најпознат шпански ракометар Инаки Урдангарин. Ова е прв пат во историјата на Шпанија висок член на шпанското кралско семејство да биде изведен на суд за криминална истрага. Урдангарин, зет на шпанскиот крал Хуан Карлос, е осомничен за измама и за перење на пари преку непрофитна организација на која тој е председател, а принцезата е член на управниот одбор. Според јавното обвинителство, Урдангарин злоупотребил 6 милиони евра средства на локалните власти. Обвинителството тврди дека принцезата Кристина не само што знаела за работењето на својот сопруг, туку и дека трошела од овие средства. Тоа е се што подготвивме за ова издание на Дневникот. Останете со ТВМ. Пријатно!